Меташ, полнитец ги купувачи и продавачи е сликата што денеска може да се види на пазарите. Но пазарджиите стравуваат. Вела дека ако не се укине законот за трговија на зелените пазари, тезгите ке се испразнат, а тие ке мораат да бараат нова работа. Петар Јосифовски, кој повеќе од 10 години е на зеленото пазарче, вели дека ќе затвори тезгата ако државата му наметне дополнителни давачки. Сите планираат да ги напуштат тезгиве, па нека дојде некој што може да постигне толку голем ефект и да заработи и за лиценците и за да изведат нешто да дома. На тезгата од спротива, пета година пазарот е работно место на Маја Стојановска-Дашковска, која кажува дека пазарджиите не одбиваат да плаќаат закуп на тезгите, но дополнителни пари за лиценца немаат и ваквите закони би оставило цели семејства на улица. Та ние не сме граѓани кои што сакаме да пропагираме граѓанска непослушност. Сакаме да си бидеме како и досега регулирани, сме си плаќале одредени давачки кои што ни ги наметнале и треба ние да плаќаме на државата давачки. Меѓутоа сепак секоја професија треба да има одредена почит. На овој начин со ова законско решение нема никаква почит. Од Стопанската комора на Македонија вела дека со влегувањето на сила на овој закон од јануари следната година може да се случи над 6000 пазарџи да излезе за пазарите и да станат сива економија. Ова, заедно со конкуренцијата од супермаркетите, ке значи загуба од 2 милиони евра. Нема ни потреба од ново законско решение, затоа што се што треба да биде и може да биде регулирано е регулирано, освен овој дел за придонесите, за кој што рековме дека постои форма и надвор тој закон да се реши, така да не сметаме дека носење на закон во кој што две третини од законот е оптеретен со комора на закупци на тезги, ке донесе подобрување на работењето на пазарите. Министерството за економија вели дека подготвува измени и дополнувања на законот и овој пат се земени предвид сите засегнати страни. Тие додаваат и дека не е во нивна надлежност да одредуваат колку пари ке чини легитимацијата за трговците. Законот ги одредува само условите за добивање на легитимацијата. Тоа според првичниот закон ја одредуваше комората на трговци, односно сега со измените идните комори кои ќе добијат овластување за оваа намена. Законот за тргување на зелените пазари беше донесен во јануари 2018 година, но неговата примена, наместо почетокот на 2019, како што се најавуваше, е одложена за една година по реакциите на тезгаџиите и организаторите на пазарите.